Почитувани, во програмата на ВМРО-ДПМНЕ беше планирано да се изгради фекална канализација во населените места Гоце Делчев, или попозната како Скопско поле, каде што сме сега. Понатаму Трубарево, Идризово, Јурумлери, Колонија, Дрма. И верувајте дека ќе беше реализирано. А сега се наоѓаме во ситуација кога градоначалникот Ѓоргиевски сака да ја презадолжи општината со 1 милион и 200 илјади евра, а Петре Шилегов сака да потроши 5 милиони евра за дислокација на веќе постоечки објекти, како галиите од речното корито во центар. Почитувани граѓани, ова е класично недомаќинско работење. Ова е класично расипничко работење. Еве, му порачуваме на Петре Шилегов, 5 милиони евра наменети за дислокација на галиите да бидат пренаменети за изградба на канализација во овие населени места. Доколку Шилегов сака да ги дислоцира галиите, тоа нека не го прави со парите на граѓаните, туку нека си го направи од сопствените, доколку ги има, од кириите или ако си заработил. Граѓаните не заслужуваат нивните пари да бидат трошени за исполнување на лични хирови на Петре Шилегов и Борче Ѓоргиевски. Ви благодарам.